Години наназад во прилепските градинки на листа на чекање има од 250 до 300 дечиња, кои што не можат да бидат сместени во оваа институција затоа што нема место. Изградбата на нова градинка во Прилеп после цели 40 години беше предизборно ветување на повеќе градоначалници, но нејзината изградба започна дури во април 2021. Тогаш се ветуваше дека таа треба да биде пуштена за само 7 месеци, но нејзината изградба доцнеше година и половина и денес објектот не е ставен во функција, иако е изграден. Според општината, сега на потек било Министерството за труд, кое што требало да ја опреми градинката. Активностите, тоест продолжувањето и анексите на договорите за доизградба, се веќе завршени и, како што кажав, во овој момент останува уште внатрешното опремување. Тоа е обврска на Министерството за труд и социјална политика. Мислам дека можете да побарате информација од таму, дека се завршени тендерските постапки и веќе имаат склучено, според последните информации, договори за набавки на потребните материјали. Изградбата на градинката е комплетна инвестиција на општина Прилеп и таа чини 133 милиони денари, кои што треба да се платат на неколку рати. Првата рата од 37 милиони денари се исплати лани на изведувачот, а пред неколку денови биле доплатени уште 8 милиони денари. Од Министерството за труд писмено ни соопштија дека за опремување на градинката биле одделени над 9 милиони денари. Испораката на опремата била во тек, а целосното опремување на објектот ќе завршело за 2 месеци. Од НВО пак Мултимедија Прес направиле анкета во која што 80% од прилепчани не знаат до каде е изградбата на градинката, а само 2% од граѓаните знаеле точно што се случува со овој објект. Затоа ги охрабруваат граѓаните да бараат транспарентност и отчетност на политичарите за сите нивни ветувања, а кои што не се реализирани. Нашата цел е едноставно да ја подигнеме јавната свест, да ја разбудиме свеста кај граѓаните повеќе да делуваат преку јавни говорења, преку обраќања до медиумите, преку дебати, работилници, преку учество на седниците на Советот на општина Прилеп, бидејќи тие се отворени, преку користење на барањето за информации од јавен карактер, да она што го ветиле политичарите или локалната самоуправа да го реализира во одредените рокови кои што ги утврдиле. Во моментов во Прилеп се сместени 1240 деца, а новата градинка има капацитет од 252 деца. Доколку се пушти во употреба, скоро целосно ќе бидат покриени барањата за сместување на деца во вакви установи во Прилеп.